Ние особено ради и радосни. Што неговата светост, московскиот патриарх и на цела Русија Кирил, благоволи да погледне многу љубезно кон нашиот народ, македонски, кон нашата црква, македонски, кон нашата земја Македонија. И особо благодарни Святейшему Патриарху, что он благоизволил с милостью призреть на наш народ, на нашу землю, на нашу церковь македонскую. И при средбата што ја имавме во Големата лавра, И при встрече, которую мы имели в Великой Лавре, Свети преподобного Сергия Сергеј, ние при богослужбата на нашата благодарност кон него за давањето или потврдувањето на нашата автокефалност рече: „И никој да не ве признаеше од црквите, ние ќе ве признаеме.“ При встрече, при совместном богослужении в Троице-Сергиевой лавре Святейший Патриарх сказал: „Если даже никто бы не признал вашу церковь, мы бы первые подали руку и признали бы церковь.“ Тоа е за нас голема радост и голема потврда дека љубовта и врските меѓу рускиот народ и македонскиот народ, измеѓу Руската православна црква и Македонската православна црква и меѓу Русија и Македонија навистина од најрано време постоеле и сега постојат и во